По поводу обележування на Міжнародний день на волонтерство, Малинський образовий форум «Воподержкодпроект на USAID за гражданське общество» організує ще гуманітарна акція за собірання на храни і обліка, кое що понатому більше доставлено до соціально загрозените семейства. Воно, що би сакала напоменам, дека акцията за собірання храни і обліка значи, се одвиваше от 5 декември до 9 декември 2014 година. Истите се доставуваат од 10 декември до 13 декември. Оно што би сакала да напоменам дека сме задоволни од успешноста на акцијата, тоест беа собрани 110 пакети кои што беа доставени до 42 семејства од Тетово и Тетовскиот регион. За прв пат Младенски образовен форум реши на овој начин да го обележи Меѓународниот ден на волонтерство, меѓутоа со оглед на успешноста на акцијата, сакаме да бидеме хумани, да помогнеме, се разбира дека во иднина би организирале акции и слични од ваков тип.